Но да преминеме на нашата тема, која што ќе има допирни точки, можам да кажам и со денешната поука, но може би повеќе со поуката од минатото тромесечие. Некако јас заглавив во Лука, во Евангелието по Лука, па сега сме во девета глава некаде. Па да... ќе ви кажам откај ќе читаме, меѓутоа вака сега да давам малку еден краток увод. Се сеќавате и порано имавме една серија каде што зборувавме за тие моменти кога Исус често пати, како се ближел крајот на неговиот земски живот, нагласувал пред учениците дека ќе замине човечкиот син во Јерусалим. Таму ќе пострада, ќе биде фатен, отфрлен од старешините, свештениците, главатарите, книжниците и ќе биде убиен. И но ќе воскресне во третиот ден. И после тоа, значи еве сега може да отворите Лука 9 глава од 23 стих, ќе читаме. Не се само учениците во прашање, тука имало насобрано поголемо мноштво на луѓе. Исус им се обреке и им вели, значи 9 глава Лука, 23 стих. И на сите им зборуваше. Ако некој сака да оди по мене, нека се одрече од себе си и нека го земе својот крст секој ден и нека ме следи. Зошто кој сака да ја спаси својата душа, ќе ја изгуби, а кој ја изгуби својата душа заради мене, тој ќе ја спаси. 25 стих, кој што ќе не биде фокус. Зашто каква полза има човекот ако го добие целиот свет, а самиот себе се изгуби или се упропасти? Исус најнапред во 23 стих ги укажува на условите за тоа како да се стане негов следбеник, значи им се обрека на собраните. И што во суштина значи тоа, значи да се биде негов следбеник? Што вели? Одрекување од самиот себе си, значи од своето јас, од таа грешна природа, себичноста, земање на крстот и умирање, и тоа секој ден умирање, за тоа наше јас, за таа себичност, и следиме, вели, посветеност. Значи имаме само откажување, смрт, секој ден, и посветеност. Ова всушност го прави вистинската вера. Ова е верата. Значи, ова не се услови за... Ова е верата, ова е опис на верата. Ако верувате, му верувате на Христа, на нашиот Спасител, тогаш овие зборови ќе ги прифатите такви какви што се. Значи, верата ја препознава вистинската вредност што ја има Христос. Така да, се што е на светот, што и да е друго, освен него, не може да биде повредно, значи не е повредно од него. Заради тоа и одлучувам да го следам, заради тоа и му верувам, и ако се случи тоа и да изгубам се на овој свет, сепак ќе ми остане Христос, ќе ми остане најголемото богатство. Затоа нема да биде тешко ни само откажувањето, ни таа смрт, која што секојдневно е потребна за умирање за тоа наше јас, и уште полесно ќе биде и посветеност, затоа што му веруваме. Во 24 стих, сега ни ги дава последиците, кои што би произлегле од ваквиот избор, значи, сега дали би прифатиле, ја верувам дека ние сме прифатиле, меѓутоа ќе видиме низ проучувањето дека може би па и вака и така. Значи, треба да се испитаме секој од нас. Дали сме прифатиле стварно и дали вистински сме Христови следбеници? Сме прифатиле да бидеме негови следбеници. Значи, поставени ни се условите и сега ние одлучуваме, бираме. Дали ќе бидеме негови следбеници или пак не, и што подразбира тоа и кои се последиците од таквиот избор. Последици има, што вели 24 стих? Кој сака да ја спаси својата душа? Опрашање е животот овде. Психе, не е битно, преводот е живот. Кој сака да го спаси својот живот,
ќе го изгуби. А кој ќе го изгуби својот живот заради мене, вели Исус, е тој ќе го спаси животот. Ќе спаси душата, вели. Дали сме го прифатиле овој предизвик или пак не? Тоа е прашање до секој од нас. Ако се држиме до животот, за животот, онаков како што го знаеме, од раѓање, или оној кој што го наследуваме од паднатиот Адам, тоа е тој живот, е збројавме во пуката со тие наследени склонности и така натаму понатаму во животот стекнуваме. И ако се држиме до тој себечен живот, свртени кон самите себе, егоистичен, хедонистички и така натаму, тогаш еден ден ќе го изгубиме. Зошто е, тоа е се тоа што сте го имале, в сушност. А ако го отфрлите таквиот живот и се свртите кон Христа и прифатите да бидете Негови следбеници, ше ако одлучите да бидете Негови следбеници и тој стане в сушност вашиот живот, тогаш ќе откриете што в сушност значи вистински живот. Вистинско живење, а не она животарени, како што знае брат Зоран често пати да го спомни од катедра. И тој живот, таквиот живот, кога Христос ке стане ваш живот, ке остане за секојаш. Затоа што тој е всушност вечен живот. Сте ја сочувале така душата. Значи, гледаме од овие стихови дека последиците од нашиот избор имаат вечна важност. Дали ќе го сочуваме животот или пак ќе не снема? За век и веков ќе не снема. Значи. Е, сега доаѓаме до 25 стих, кој што ќе ни биде фокус. Откако ова го дава Исус, значи ги дава условите, па потоа ни кажува последиците, тој избор сега не повикува да размислуваме заедно. Колко е добар Господ. Вика, еве, јас сум дојден да ве спасам од лошото, од лошиот избор. Видувам нешто што е добро, што не сте го заслужили. И уште сега ќе седнеме и разумно ќе разговараме да ја ви предочам што е доброто, какво е доброто, зошто е добро. И вие самите си одлучите нормално. Секоја ше наша одлуката. Како што се кажате во оној стих во Исаја 1.18 се вели, иако нашите преводи не се добри, ама ја ќе прочитам од Константинов како гласи, па ќе видиме после и во King James, односно New King James. Значи, Исаја 1.18 вели, сега дојдете да бидете прави, говори Господ. А англискиот вели, come now and let us reason together. Значи, да седнеме и да размислуваме заедно, да разговараме заедно, да дебатираме. Да видиме што е што и сами одлучите. Еве, јас ви нудам што ви нудам, па вие сами одлучите. Значи, секојаш вистинската религија е здраво разумна. Знаете, луѓето денес не се чудат, некои не сметат за забегани и така натаму. Меѓутоа, по-здрав разум од здрава религија не можете да најдете. По-здрав разум од проучувајќи ја Библијата не можете да најдете никаде. Гледате од каде, каде оди светот денес. Меѓутоа, ако исправно ја проучуваме со Божје водство и ако ги применуваме тие принципи и правила од Библијата, инаку и тука може да скршнеме. Значи, вистинската религија е здраво разумна. Господ не повикува, значи, Господ е тука на ниво на здрав разум да разговара со нас, да дебатира и да не убеди во својата идеја, агенда, план и така натаму. И сега ни прикажува во овој стик една ситуација во која ако ние се оттргнеме од Бога и еве да речеме трчаме по остварување на своите земни соништа и тоа, ако забележите во стикот, до максимум, ни дава максимална граница. Се. Цел свет, ако сакаш. Цел свет. Значи, добивате се, но при тоа го немате Бога. Значи, тргате сосема во другиот правец. Го немате Бога. Го немате Христа. Каква е завршницата на таквиот живот? Што читавме?
Зашто каква полза има човекот ако го добие целиот свет, а самиот себе се изгуби или се упропасти? Вие сте изгубени и вие сте упропастени. И тоа за сета вечност. Тоа е крајниот резултат. Па имајте го и цел свет, ако сакате. И сега Исус вели, не повикува и ни вели, ајде да размислиме. Размислите со мене, да разговараме. Да се обидеме, еве ќе се обидеме денес ние заедно да опишеме нечи живот кој што го отфрла Христа. Што корист од тоа? Што може да добие? Може ли да добие нешто? И како завршува еден таков живот? Под еден. Животот кој што се одвојува од Христа и тргнува да ја бара среќата во овој свет, во задолување на еден куп потреби, е безкорисен и безвреден живот. Која е ползата, која е користа на таквиот живот? Има ли некаква предност, е? Што ни вели стихот? Може ли да одговориме на прашањето? Каква корист имате кога имате целиот свет, е? Задоволите ги сите ваши желби. Ама без Христа. За да ја постигне, значи да Исус ни прикаже на јасна поента, значи намерно прави едно преувеличување, вели цел свет, цел свет. Па тоа е невозможно, мислам, кој го има целиот свет? Фигуративно да, можеби ќе зборуваме подосно, меѓутоа буквално никој го нема целиот свет. Ни ѓаволот го нема, мислам, он го има моментално, нели? Го има заокупирано само, иначе не е негов. Сега пример. Решавам да не го следам Христа. И си ја пеам онаа песната поразлична од онаа што ја слушаме овде често пати. Се одлучив ја, по Христа не одам. Затоа што пред мене има многу други подобри можности. И тоа да си ги остварам до крајни граници. Себичен живот до крајни граници. Можам да имам се што ми душа и срце сака. Цел свет. Исус вели, еве, ако можеш, се да добиеш, но правиќи го тоа, себе си ќе се упропастиш и ќе се изгубиш, ќе бидеш изгубен еднаш за секогаш. Како ќе изгледа твојот крај? Што ќе добиеш на крајот на денот, како што велат последно време, нели? Одговорот е ништо. Ништо. Да, но некоја корист ако бараме, ништо не добиваш. Значи, живото што си го избрал, таквиот живот, далеко од Бога и од Христа, е ништовен. Безкорисен. Безвреден. Залудно трошење на животот е тоа. Ќе испадне она како за Јуда, нели, кој зборувавме еднаш. Подобро да не се ни родил. Подобро да не се ни родил. Е сега, прашање до секој од нас, колку мене од нас денес можат да кажат дека живеат ништовен живот? Еве, ние сите се декларираме за верници. Да се запрашаме, ако нашиот живот, ако мојот живот, ако твојот живот не е насочен кон вечните нешта, кон спасението, кон Бога, тоа што очекувате да добиете на крајот? Ништо нема да добиете. Тоа е одговорот. Затоа е бескорисен, безвреден. Не само тоа, туку е измамлив или лажовен, како велеше една песна народна. Овој живот лажовен, како беше. Лажовен. Сега некој ќе рече, зошто е бескорисен ако можам да го имам целиот свет? Има некоја корист можна тука. Каква е корист? Меѓутоа, Исус вели, ако на крајот сето тоа ти упропасти, што корист? Ако бидеш изгубен. Значи, немаш спасение таму, туку целосно загуба. Значи, во таквиот живот нешто не достига. Тргаш во еден правец, отфрлаш нешто друго, зошто? Затоа што не му ја познаваш вредноста вистинска. Овдека, на една страна, го имаш целиот свет,
Од друга страна го оставаш Христа затоа што не ја познаваш вистинската вредност, не познаваш каде е вистинското богатство. Значи, нешто за тебе е повеќе вредно. Мерките, повторно, ти си измешани, знаете, последно време зборуваме за тие мерки. А мнози на денеска се измамени. Значи, не е важен вашиот исказ, мојот исказ, во кој правец сте тргнале. Сите ние ти кажеме, ние го следиме Христа. Не е важно тоа. Важно е како го живеете животот, што покажува животот ваш. Дали одите на во едниот правец или во другиот. Тоа е она што е важно. По што трчаме? Зашто живееме? Каков е нашиот живот од недела до петок, да кажеме? Еве во сабота ќе се видиме тука, фала му на Бога во добар број. Меѓутоа, од недела до петок што правиме? Што ги заокупира нашите мисли? Што ни е најважно? Кои се нашите копнежи, нашите желби, нашите амбиции? Зашто всушност вистински копнеем? Тоа е прашањето. Во што вистински уживаме? Што е тоа зашто сме спремни да жртвуваме највеќе? Можеме ли со сигурност, значи денес, која е вака може да се испитаме, да кажеме дека Христос е тој кој што ни е најважен? Или пак има нешто друго, поважно? Прашање до мене, нормално. До сите. Значи, не е важно што велиме, што исповедаме, ако во реалниот живот не е тоа. Тоа. Тогаш, вие се мамите. Вие живеете лажовен живот. Еве две добри причини зошто го велиме ова. Лажовен живот, прво, во смисло на тоа на што се надевате. Знаете, чиста вистина е дека повеќето од луѓето никогаш не го постигнале во животот тоа на што се надевале. Никогаш. И се слушнале за онаа средовечна, или како ја викаат, криза во животите на луѓето кои што се појавува таму на 40-тите години од животот. Кој ќе погледнете назад и па ја мисле вака, па ја воа планирав, па ваква кариера, па ваков брак, па ова, па она, ништо од тоа скоро не излезе. И што понатаму? Значи, животот поминал не е онака како што јас сум се надевал, што сум очекувал. Си се лажел цело време. Едно утро се будиш и си велиш, цел живот сум трчал како во сон. Како да сум гонел ветер. Знаете на што алудирам, вели? Суетата. Што вели Соломон? Гони ветер. Ја би рекол ветер и магла, знаете. Во Свети Николе на времето имаше, а тоа во младоста. Не сум престарал, меѓутоа, турнири во мал футбол и едно од најуспешните футболски екипи тогаш се викаше Ветер и Магла. Интересен, гениален наслов, назив. Гонење ветер, гони ветер, затоа што сонот никош не се остварува, никош не станува јаве. Второ, и онака таквиот живот не е она што мислите дека е. Затоа намерно Исус работите ги поставува тука така. Што ако добиете се, што е апсолутно невозможно, како што кажа. Значи, не само да ги остварите своите соништа, пазите, цел свет да биде ваш, то значи да ги остварите соништите на сите други. Па ќе кажам, ова е невозможно, ама да имате вие се, да биде цел свет, тоа сите ваши коли се мои. Сите ваши куки се мои. Се, вие немате ништо, се е мое. Разбирате ли? Во која крајност, значи како ја го прикажува, ја прикажува оваа идеја Исус пред сите нас. Джабе е сето тоа, цел свет, комплетно цел свет. Значи не само моите соништа, соништата на сите други. Цел свет вие во рака, замислите си. И вреди ли сето тоа на вистина? Која е вредноста?
Некој ќе рече, добро, во ред, еве, 40-50 години сум, не сум достигнал, не сум, ама трчам, уште. Ете, може би некои коцки не ми се наместили во животот, може би треба малку да испланирам по-добро, не знам што да правам. И ке биде еден ден. Но Исус го уништува ваквото размислување тука. Негдека ке биде, тој ти вика, што вика? Значи, го имаш цел свет, го имаш, во стикот две леве, го имаш цел свет, си го добил цел свет. И што? Зашто каква полза има човекот ако го добие целиот свет? Значи, го имаш целиот свет. А Соломон најдобро може да го прашаме, не дека го имаше цел свет, имаше многу што. Па тој истиот суета, устата, мислам друго, не знаеш што му каже. Суета, се е тоа суета. Се е гони ветер. Значи, невозможно е буквално, меѓутоа фигуративно луѓето може да би постигнале нешто од ова. Знаете, има денеска милиардери во светот, кој што баш ги гајле патлиджено дали му паднала цената или се качила, или не ни рачуна, не ни гледаат на тие работи, абсолютно. Во материјална смисла се обезбедени, значи немаат никакви граници, ништо. И за жал гледате како е светот, се повеќе и повеќе имате милиардери, а друга страна на сметка на тоа, се повеќе и повеќе сиромаштија. Сребролюбието, како што вели Библијата. И за нив нема никакви препреки. Прават се што сакаат и така натаму. Но Исус во својата милост им се обраќа и на нив. И вели, не е тоа. Тој живот е лажовен. Тој живот е безкорисен, безвреден. Ако читаме во Псалм 146, 3 и 4 стих, поинтересен е коментарот на Джон Калвин, што го дава новија стихови, меѓутоа да ги видиме првен стиховите. Протестантски коментатор, значи Джон Калвин, ако сте слушнале. Псалм 146, 3 и 4. Не надевајте се на кнезовите, ниту во човечки син, од кого нема спасение. Ако излезе духот од него, нека и цар, нека и кнез, што и да е, големец, тој се враќа во својата земја и во тој ден, исти ден, пропаѓаат сите негови мисли. Како велиме, два на метар или на пола, како е мајата, таму завршува се. И ништо не можеш да однесеш таму. Затоа реков, повеќе допредни точки има со минатата полука, од минатото тромесечие. Видите што коментира Джон Калвин на овие стихови и спомнува едно многу познато лице за нас, историска личност, великан, затоа го викаат велики. Вели, кога вели дека во тој ден пропаѓаат сите негови мисли, може би под овој израз го осудува лудилото на кнезовите, на царевите, кои не поставуваат граници на своите надежи и желби и се искачуваат до самото небо во своите амбиции. Не познаваат граници, значи сакаат се да биде нивно. И вели, налик на Александар Македонски, кој кога слушнал дека постојат и други светови, знаете, тој дошол таму до Индија, до каде, мислил дека го освил цел свет, ама не било така. Кога слушнал дека постојат други светови, што направил? Почнал да плаче. Затоа што се уште ништо не освоило тоа. Заплакал, оти се уште не освоил ништо од тоа, иеко набргу потоа му била доволна погребната урна. Ајте, кремирали, ајте, толку, тоа е тоа. Со други зборови, се сакал да освои, а завршил во пепел. Еден таков великан. Огромни амбиции, аспирации за некој кој е никој ништо на крајот. Пепел. Луди аспирации, ќе речеме, кои што завршили во една урна. Знаете тоа, тие садови кои што ставаат. Или кутија таму, ајде, како и да е. Како прават сега, не знам.
Значи Исус ни кажува дека дури и цел свет да може да биде ваш, нема тоа да биде и за секогаш. Еве и ова, вака да го размислиме. Кога би го имале цел свет. Се тоа привремено, еден ден, што? Сето тоа завршува. Да. И ништо од тоа па и не може да ви го исполни вашето срце вистински. За тоа можеме многу да зборуваме. И на крајот сите заедно ја пеат онаа песна од Rolling Stones и I can get no satisfaction. Ништо од тоа. Значи, во вистински смисол, сето тоа што ќе го добиете само моментално ваше, едноставно ви е позаемено за кратко, што и да е. Па зборувавме во таа поука и сето тоа што го имате, материјално или не, кај ќе заврши? Кај ќе го носите? Ќе заврши кај некој друг? Славата човечка, и тоа е ништо. Голи сме дошле, голи ќе се одиме. Знаете, еден цар, Александр, цар, земете, облечите му е царската облека, облечите го во некоја искината облека, не знам што, ставете го тамо, кој ќе го познае дека е цар? Напротив, дори ќе го... Ти му се исмеваат, нели, луѓето, ќе го плукаат и така натаму и така натаму. Толку е од црштината, толку е од славата, таа земска и никаква. Значи, ако трчате по светот, вие гоните ветер. Тоа е суштината. Да добиете, сакате се, никогаш не сте задоволни, немате сатисфакција од сето тоа и за накрајот да немате ништо. Навистина, залуден живот, бесмислен живот. И како што кажавме, измамлив живот. И на крајот, по три, тој бесмислен, безвреден, измамлив живот е трагичен живот, затоа што како завршува? Се упропастувате за сета вечност. Вечни последици. А Бог од друга страна вели, дај ми го твојот живот. Дај ми го твојот живот да го спасам, да го сочувам за сета вечност. За навек. А оној кој што вели, неблагодарен, ако си ти тој, тогаш живееш таков безвреден, лажовен живот, но најлошото е тоа што тој живот е трагичен, трагично завршува. Ке се уништиш за секојаш, ке изгубиш, ќе го изгубиш и овој живот овде, а патем па и таквиот начин на живеење, таков себичен, хедонистички, вие всушност се уништувате уште во овој живот самите. Да не зборуваме за вечниот кој што нема никогаш да го имате. Трчајќи по нешто што не е живот, ќе си ја изгубиш и душата и си ја продаваш душата за лага. Тоа е. Интересно што денес Бог ни дава на нас секакви богатства, значи не станува збор само за материјални овде на оваа земја, за да види како се однесуваме кон тоа малку, да види дали сме верни кон тоа малку, за да не постави на многу. Зборувам сега за небесните богатства. А вистинските богатства, верата сваќа дека вистинското богатство е Исус. Наспроти целиот свет, наспроти сите богатства се, вистинското богатство е Исус, Христос. Не се долари, не се евра или овие скапани наши денари, коли, куки, образование, кариери и така натаму и така натаму. Ништо. Вистинското богатство е Исус Христос. Тој вреди повеќе од се друго. Ако се уште може би не сме одлучили на која страна одиме, веројатно се уште не ја познаваме вредността Христоа. Колкаво богатство е Христос. А верата го гледа тоа, затоа што таа го гледа она што е невидливо. Затоа и трча по Христа и кон Него, подалеку од светот. Затоа што, како што кажавме, верата го гледа Христа како најголемо богатство. И сега се навратим на крајот, на самиот крај на онаа парабола во Лука 12 глава, ја имавме и во пулката од минатото тромесечие, 12 глава Лука 16 до 21. Еве како еден пример за тоа каков е тој бесцелен, безвреден живот, трчајќи по светот и по земски задоволства. Лука 12, 16 до 21.
И им кажа и парабола, велејки, нивата на еден богат човек роди многу плод и размислуваше во себе си вака, што да правам, зашто немам каде да ги соберам своите плодови. И рече, вака ќе направам, ќе ги разорвам своите житници и ќе изградам поголеми и таму ќе ги соберам сето своје жито и сите своји добра. Тогаш ќе речам на својата душа, душо, имаш многу блага, натрупани за многу години. Почивај, јади, пи и уживај. А Бог што му вели? Будала. Будала, безумниче. Но кеска ќе ти се побера твојата душа. Чии ќе биде тоа што си го приготвил? Прво прашање. И вели, заклучокот е така, бидува со оној кој собира благо за себе си, а не се богати во Бога. А тоа е вистинското богатство, тоа молци него, риѓа него јаде, не? И овде не зборуваме само за пари, која, нели, зборуваме за оваа парабола, туку сето она што можеме да го ставиме пред Христа, сето она што ни е повредно од Христа, може би, од животот, во животот. Сето тоа е нашето, таму е нашето богатство. И ако така живеете, ако имате нешто пред Христа во животот, тогаш вие го живеете тој безсмислен, безвреден живот, лажовен живот, кој што на крајот завршува трагично. И сега на крајот останува само она. Дали сме спремни, браќи и сестри, да ги исполниме оние услови од 23-тиот стих, што ги читавме? Ако некој сака да оди по мене, нека се одрече од себе си, нека го земе својот крст секој ден и нека ме следи. После сето ова, може ми дома уште подлабоко да размислуваме на оваа тема. Зошто? Затоа што кој сака да ја спаси својата душа, тој живот, таков живот, како што го познаваме, како што го живеат и лјадници луѓе, кои што сметаат за нас дека сме забегани, затоа што не знаеме да го живееме животот. Ете тој живот, безсмислен и безвреден. Тој ако сакаш да го спасиш, таквиот живот, ќе го изгубиш. А кој ќе изгуби својата душа, односно својот живот за Христа, заради Христа пред се, тој ќе ја спаси душата, односно живот. Нека Господ ни помогне да ги отвориме, да ни ги отвори очите, всушност да погледнеме што е овој свет, а што е Исус. Која е вредноста на целиот свет, наспроти вредноста Христова и оно што Той го нуди за нас. Да престанеме, ако сме гонеле до сега ветер, затоа што навистина тоа е безсмислено. Да престанеме да го гониме ветрот. Да бркаме некои наши соништа. Да се фатиме за Христа и да сватиме што е вистински живот. А вистинскиот живот е само Христос. Нека му е слава на Бога. Амин.